Рударскиот сектор дефинитивно чувствува дека се врши организирано влијание врз рударскиот сектор со измени на закони, а се со цел рударскиот сектор да работи уште полошо во наредниот период. Секој рудник кој што работи во Македонија треба да посетува и ги поседува А или Б интегрирана еколошка дозвола. Зошто таа дозвола се вика интегрирана? Заради тоа што тие прописи кои што се предвидуваат за заштита на животна средина според важечкиот закон, се интегрирани во технолошкиот процес. И со тоа, фактички, преку контрола од надлежни институции, овозможена дефинитивна забранување за негативни влијање или нивно намалување до тие бројки,